Денеска на моје огромно задоволство во мојот кабинет дојде Живко Динев, еден од организаторите на Боемската вечер која што треба да се одржи денеска во 21 часот во големиот градски парк кај Чешмичката, кај Хепинес. Станува збор за навистина афирмација на нашите локални артисти, локални изведувачи, поддршка на македонската песна и мелос, кој што сите ние како граѓани го почитуваме и навистина сакаме да уживаме и да ги слушаме таквите песни и таквата музика. Ова е потврда дека Општина Струмица, јас заедно со советниците во Советот нормално на Општина Струмица, ставаме фокус во рамки на Open Fest да немаме странски изведувачи. И тоа е особено важно, затоа што навистина си ги почитуваме нашите музичари. И сметам дека таквиот начин на действување, на делување, ќе допре на секаде низ државата, оти нема кој да си го почитува своето, ако не ние самите. А јас уживам во квалитетите и на Живко, и на неговите пријатели, и на Коки, и на Сузана, и на Миле Кузмановски, и ги повикувам сите струмичани да вечер уживаат во песните на Живко. Ве повикувам вечерва, заедно со мене и моите пријатели од естрадата македонска, да се дружиме од 21 часот во парк Чешмичка. Ветуваме дека ќе биде убава вечер, проследена со наши македонски и балкански боемски хитови, така да се надевам дека ќе поминеме убаво и дај Боже ова да ни прерасне во една традиција.